Значи, чаршията, која ќе ти даде прекар, надимак, ти останува за цел живот. И чаршията, која ќе ти даде надимак, прекар, тој е даден не затоа што е измислен, туку затоа што е абсолютно асоцира на тебе. Дуле, Мрсул, Перо Гробар или било како. Така да сите овие надимаци кои се сега, Чурка, Марсолјко, Лигња, Шунка, не знам, Зајко, ова, она, сите се тие Попот, сите се тие дадени затоа што е абсолютно асоцирана на тој чиф е надимак. И од тој не можеш да бегаш. Прочуен инаку надимаци специфични, се битолските, пилепски, кавадаречки, штипски, каде што онака која ќе ти го одредат надимакот, ти останува за цел живот. Редко кој нема надимак. Да кажеме што знам има надимак. Веќе не знам кој нема надимак. Не знам, класната, ова, оне. А тоа? Редко кој нема надимак. Еден од редките, апсолутно многу редките, што нема надимак, е ми Левко. Може би затоа што и самото име е толку специфично за овие простори овде, што само по себе е некаков надимак. Во младоста сум бил многу несречен што немав надимак и сакав да имам надимак. Дури и се трудев на моменти да имам. И никако не ми успеваш. На почетокот, кога бев уште тинејджер, негде да речеме од детство во тинејджерство, меѓу, да кажеме, шесто, седмо одделение, море од четврто одделение, дока е први, втори клас гимназија, ја бев обседнат со талентот и атракциите на голманот на фудбалски клуб Вардар, Драган Мутибарич. Инако не знам дали знаете, Драган Мутибарич беше донесен 65-та во 66-та во Вардар од татко ми, кој беше тогаш генерален секретар на тој клуб, да го замени веќе тој што заменуваше во фудбалска пензија, Коке Милошевски, а да биде прв голман, втор голман беше еден Кумановченец, Атана Сатанасовски, кој претходно беше ракометен голман, па стана и фудбалски, меѓутоа не е доволно добар за резерва. И Драган Мутибарич донесе, мислам дека беше донесен од Врбас, или така нешто, од Војводина. Од таму беше донесен и Дробац, и Рац, и Плачков, Лазар Плачков, сите беа таму донесени. Добри фудбалери. Овој најдобар. Драган Мутибарич, според мене, да бранеше у некој поголем клуб, а не у Вардар, ќе беше најдобриот голман на Југославија на сите времења. Подобар од Иван Чурковиќ, подобар од Шошкиќ, подобар од Беара, подобар од Марич, подобар од сите тие, од Олја Петровиќ, од Борота, од сите ни беше болје, според мене. Имаше еден исто Јањуш, еден голман, така. Груда од Сарајево. Мислам да беше Мешковиќ, например. Мислам да беше голман у подругу и подруго ќе го третира. Тој одигра за репрезентација една, две, три утакмици. Мислам една очајно лоша во Москва против Советскиот сојуз на смрзнат терен, не знам, у декември, некои така натаму. Значи теренот како мраз. Мислам да прими 3-4 гола и со тоа му беше запечатена судбината. Инаку Парадер невиден. Има неколку фотографии кои каде што он, која ќе прави парада безмалку е со горната пречка, онака, со горната статива, паралелен, толку имаше голем одраз.
на тренинзите на Вардар, на старото помошно, кај то полите се собираја јадници луѓе да ги гледат неговите тренинзи. Каде што ќе му беа наредени 20 фудбала. И еден од една страна му шутира друг од друга, танк, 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 и сите ќе ги фати. Ке рече, нема сега, не примам гол. Ќе ја спушти ролетната. Драган Мутибарич, голем голман. Голем голман. И син му беше голман, далеко од таткото, Слободан се викаше. Меѓутоа, Драган беше голманиште. Се сеќаваме и на името на сопругата негова, Милица. И сега Драган Мутибарич имаше надимак Муто. Од Мутибарич. И ја сакав да бидам као нешто голман на време. Она, ама... Да кажем, има еден проблем. Можам да направам парада на лево, паѓам фино, на десно не можам. Има, сум прашал после тренари зашто е тоа така, има викат со моторика. Ваму се джиткам, баш као голман, десно не може се джиткам, не паѓам, како трупец. И меѓутоа, ево тоа Пестолоци, многу подобар голман од беше Љупчо Димовски, Љупчо Шупак, кој беше година две помал од мене, потоа се вработи он во Железница, па беше голман и уработнички, кај све не беше. И беше стварно голман, се джиткаше на бетон, на асфалт, на оно, на реко боја. Ама ете ја така, муто ми беше ова, и едно време си увртев у глава, дека сакам да имам надимак, да ме викаат Муто. Се, ако не се презиваш Мутибарич, а да имаш надимак Муто, малко непријатна асоциација, мора да признам. Ама ја како дете, како се можел на тоа да помислам? Никако не се можел да помислам. Муто е Муто, Мутибарич, Драган. А не Муто, дека е некој мутљак, мутав некој. И дури имав еден, ја молев, мајка ми правеше еден дрес, тогаш немаше вака се отпечатени, него од некоја стара мајца ќе се исечат со ножици, да кажеме, бројка, примерно деветка, кез, или ако сака дури да ставиш ја, па м, па у, па и после тоа се везе, се шири Муто. Среќа моја не ми остана тој надимак. Мислам, никој не ми го прифати. Прво, не бев добар голман. А, мислам, не бев... Вела ми имаше многу подобри од мене. А второ... Па и не ми ни одговарал тој надимак. После известно време тамо, на крајот на гимназија, почеток на факултет, на крајот на гимназија, си увртев во глава дека би ми одговарало надимак Гроф. Мај Гроф. Баш, Миленко, Грофот, Гроф, баш го овака да одам. И се обидуев така се малку. Непријатно рече, ај викајте ме Гроф, никој нема те викајте заеба вас. И се обидуев ја онака да наметнам страна, сети се сна, он никако не прави. Никој не се лепат луѓето за тоа. Дали не им личиш на Гроф, дали вопште не знам што е. Во секој случај не пројде мојава идеја. И у прва година факултет влегувам се за членом, повеќе пати сум го зборел во Академско културно уметничко друштво, односно во хорот на Академско културно уметничко друштво Мир Чацев од Скопје, Академско културно Мир Чацев. И тамо у баритон линија пе Боби Гроф. И сега мојот надимак комплетно пропадна. Никако не проѓа, има друг Боби и не го викаат Гроф и личи на вака. Грегори Пек типе, така фера, убав, встроен, висок. Таму живееше некаде у Дебармало, на кај Вардар. Еден, значи, Боби Гроф, значи, онака баш... И баш личеше Грофовски, не? И ми пропадна идејата за надивак, ништо. И дојдам да работам у Радио Телевизија Скопје, прво радио, се префрлам во телевизија, ме префрлаат од спикерско одделение во радио, во спортска редакција во телевизија. И тамо почнам, ја се борам вамо тамо. Тука имам и некоја слика, мислам. Една, се борам едно, друго, трето. И малку подолга коса, малку ова, нели, све нешто.
некој облекување подруго од овие што се облекуваат у вести што настапуваат, така натаму. И како и да е, во еден момент, некоја шмелцува нешто, прави контакт некој и подугачка коса, а за да не ми личи подугачка коса, таа да ми остане дугачка, правам ладна, онаа виткана. И вака се правам како, како пудлица ладна. Не е толку драматично, да. Мислам една слика, ќе пробам да ви ја покажу. Ама ладна. Е, у тоа време немаше ова, сега, како сега одиш во ДМ или одиш во она, како се вика, на Tinex, или не знам каде, па имаш, не знам, 300 чуда од разни шампони, омекшивачи, кондишенери, ова, фарби, марби, немаше тоа. Имаше една фирма, или максимум две. Едната фирма се викаше Валера. До ден денес се сеќавам. Мислам дека беше Хрватска, се може да грешам, и они правеа некои фарби и правеа нешто, не знам, за прамени. Ја не се сеќавам, не се разбирам јас многу во тоа. Ама фирмата се викаше Валера. И имаше календари со преубави жени, ама сликани така. Значи, само како што е косата, само главата и така. И режисерот, реализаторот, организаторот, три во едно во спортската реакција на телевизија Скопје, Јовица Атанасовски Јовца, легенда Дебрамалско-Скопска. И затоа што сум ја правил косата, почна да ме вика Валера. Малку непријатно, име така малку пасоцира и на... И на чичи мичи, и на дали е женско, дали, иако да кажеме да, да си некој као боец од Тексас, Джони Валера, што ме добро вака име, разбираш, ама ако те асоцијава нека нека е женска, не, та не е. Значи на полпат сум, и чини, и не чини Валера. Али да кажеме Санчо Валера, него познат, не знам што, некој Арамија. Тексашки или мексикански или не знам, аризонско од Аризона. И Валера, Валера, меѓутоа, пробуваше Јовца долго време да ме вика, и едно време само он ме викаше, и после он престане, и тој надимак не фати. А еден куп надимаци фаќа, не знам, Ванчо Трпевски, Чукаре, например. Не може да, да не фати. Имаше, како се викаше, има Стојче Конј, тој за тој сум зборал, нели тој, од драмски театар. Меѓутоа, имаше фудбалер на Вардар, се викаше Владко Конј. Беше десен бек, имаше два турски бека, десни бекови, ова, Ѓоре Јовановски и Владко Конјот. Владко Конјот. Знаеш, сега ја гледам преноси, имало виндбек, имало фулбек, не бе, бачи, како фулбек, тоа е турски бек. Топка, лопта пролази, човек не, тоа е, тоа е, фулбек, турски бек. Тако беше, например, Златко Конја. Или змија, Балевски, Ванчо Балевски, ама змија, змија. И многу мина така, има свој надимаци кои ги... одбележија, меѓу судиите, не знам, имаше еден кој го вика Матачич, така на тоа. Едноставно ќе те одбележи надимакот, еден од тие од така од популярни ликови кои кои ете не пројде со. Еве сега да кажеме што знам за за овие политичарите има, нели, и за Мицко, и за Грујо, и за Зајко, и за Ќурка. И за Бранко Шмркапело, и за Киро, не ме оставајте сам, и така натаму, и така натаму. За мене, ете, не се закачи. Иако долго време во својата младост бев несрećен, што немав надимак. Се гледаме следниот понеделник. Пријатно и се здравејте.